Најоддалечените места во општина Могила од денес официјално се поврзани со новиот патен правец помеѓу селата Добрушево, Мусинци и Мојно, кој е направен со средства од кредитот на Светска банка. Од тие средства за општина Могила се одвоени околу 82.000 евра, а за наредната година се планира асфалтирање и на патниот правец помеѓу селата Радобор и Долна Чарлија. Асфалтирањето на патните правци е од големо значење за локалното население. Иначе би сакал да напоменам, еве моето искуство до сегашно, а од искуството и на сите општини градоначалници, посебно руралните општини, представуваше навистина сериозен проблем патната инфраструктура. А уште поголем проблем, значи обезбедувањето на средствата точно за изградба или за реконструкција. Денес од 21. век села да немат се уште соодветна патна инфраструктура е навистина неприфатливо. И од секогаш сум поставувал тоа прашање, дали некогаш ќе се најде начин или момент или можност да се обезбедат средства и ова прашање да може во брзо време да се реши. Со цел, значи, да се спречи она присутната миграција и селување на луѓето. Патот свечено го пушти во употреба министерот за одбрана, кој истакна дека активностите на актуелната влада се фокусирани кон решавање на реалните проблеми на граѓаните. Ово што денес се случило во Могила е доследно на кажаното и сработеното. Ние честопати министрите доаѓавме на терен. Честопати министерот за одбрана доаѓаше и во општина Могила, министерот за надворешни работи во Могорче. На почетокот некои луѓе ни се смеја, но така ги осознававме проблемите. Врз основа на сетото изградивме план како да помогнеме во помалите места. Во наредниот период општина Могила планира да го реши проблемот со водоснабдувањето и канализационите мрежи во населените места.